najpáštenej odgovory i môžeme to započneme. Prvo prašenie, da li nekoga sako da streamame zajedno? Bo bi sako da streamame zajedno samo kaži koga. Второ прашање, дали YouTube го сваќаш за сериозно, дели джоб или онака губење губење и трошење време без врска? Ја YouTube го сваќам за сериозно, дели джоб и за тебе поздрав. Какви врсти на песни слушаш и кој ти се и кој ти е омилен бенд? Ја слушам поп и рок. Омилен бенд Тропико. Кој ти се пет најдобри јутубери на Балкана? Може пост. Моите пет најдобри јутубери се Джипи, Боби, Винкут, Андре прави влогови и Американ Хакер. Кој мислиш дека е боље јутубер? Мара Кубе или Гријан? Двајцата се добри јутубери. Следно прашање. Дали би чувал дома пигвинче ако ти прата мене? Па би чувал пигвинче, само ти прати го. И за тебе поздрав. От кој град си? От Прилеп. Дали ке направиш омегле дружење поздрав? Ја би направил омегле дружење и за тебе поздрав. Дали сакаш да ги видиш Джипи и Боби, битбокс во живо и кога? Ја би сакал да ги видам Джипи и Боби и битбокс во живо и ќе ги видам нив на 26-27 овај месец. Дали имаш домашни личина? Имам само маче, кучето ми избега. И тоа беше се за ова видео, се надам дека ви се допаѓа. Ако ви се допаѓа, оставете лайк, ако не дислайк и ако сакате ме следите